На вчерашната седница на управниот одбор на регионалната стопанска комора од Прилеп беше констатирано дека работодавачите од градов се соочуваат со се поизразениот проблем од недостиг на работна сила. Она што компаниите најмногу истравуваа со оглед на се миграција, посебно на младиот квалификуван кадар, се случува не само во Прилеп, туку и на нивода на државата. Младите свесни за својот потенцијал и стручност од една страна, а од друга страна осознаени за вреднувањето на нивото на образование и квалификации кое многу повеќе е вреднувано надвор, во потрага по повисоки примања не се двоумот и годиниве наназад во рапиден број ја напуштаат државата. Во одсуство на конкретни мерки кои застана, а како решение кои ќе понудат пред се повисоки примања директно од работодавачите, но и се стимулативни мерки за да ги одвратат младите едуцирани кадри да не размислуваат за подобро платени работни места надвор од земјава. Младиот човек без размислување заминува онаму каде што е подобро платен. Во поново време и во одредени случаи кога нови инвеститори при отварањето на својот погон во старт нудат повисоки плати во од вообичаените, работниците поаѓајќи од фактот дека имаат подобра понуд нуда и поплатено работно место од она на кое биле, сосема логично заминува таму каде им се нудат повисоки примања. На вчерашниот состанок е едно од решенијата, конкретни како да се обезбеди едуциран кадар, веднаш по излезот од средното стручно образование, но со пример со кој треба да се вложува и во создавање на предпоставки, ученикот, идниот потенцијален вработен да биде квалитетно обучен, беше оној на Тутунски комбинат и Филип Морис, кој вложуваат во средното општинско училиште Ристе Ристецки Ричко. Филип Морис, Тутунски комбинат, како обществено одговорна компанија, се со цел подобрување на овие горливи проблеми, инвестира во средното индустријско училиште Ристе Ристески Ричко 80.000 долари во реновирање на 4 практични училници се со цел добивање на едуциран млад кадар, кадар кој еднината ќе гради и обстанокот во општина Априле. Па нас не достига во делот на технички кадар, електро, машински инженери, електричари, бравари. Затоа ова инвестиција како Филип Мор институтски комбинат која ја прави во училиште е добре додена и, и ги повикувам и сите бизнесмени од град Прилеп да го следат овој чекор во вложување на вакви кадри, кадри кои понатаму ќе ја градат својата иднина во општина Прилеп. Младите кадри ние ќе ги користиме како практиканти со тоа што ќе ги дуцираме уште додека учат средно образование, ќе ги дуцираме во нашите погони и целта ќе им биде да ги стимулираме до максимум тие да остават тука. Во земјава години на назад се зборува, но за сега и му се останува само на зборови за воведување на концептот на дуално образование, со кој на младите во средните стручни училишта не им се трупа само теорија, туку низ непосредна стручна работа во производствените капацитети, максимално да се едуцираат во образовниот профил за кој се определиле. Бројни се примерите за недостиг на квалификуван кадар од машинските струки и занимања и не само од нив. Тоа е само дел од бараните профили на компаниите кои, како што беше речено и вчера, сами на локално ниво во своите бизнис заедници каде обстојуваат, треба да бараат, пронајдат и понудат и за своите компании и за заедницата. Решенија кои ќе го ублажат се поизразениот посочен проблем со недостиг на стручен кадар. Ова покрени успешната потреба од донесување на национална стратегија како на државно ниво да се облажува проблемот е несомнено едно од идејните решенија со примена на конкретни, стимулативни и привлечни мерки кои би биле прифатливи за младите лица, може би не да се спречи во целост, но барем да се намали нивниот одлив од земјава. Германија го има најуспешниот модел на дуално образование, каде стимулации добиваат и работодавачите, но платени и работниот ангажман на учениците, кои се квалификуваат во своето стручно образование, со два дена неделно практична работа, во системот кој трае 3 или 4 години. Пријавени се над 500.000 ученици, а над 530.000 работни места. Со напомена дека синдикатите налагаат на доместот за ангажираните ученици за едукација да се зголемува со степенот на нивна наобразба, од најмалку 635 евра месечно за основниот степен и тој да расте до 768 во завршната година. Се разбира со оплатени придонеси за пензиско и здравствено осигурување и стекнати синдикални права. Но она на што исто така се инсистира во германскиот систем на дуално образование е континуирана едукација и следење на современите текови како на дигитализација, така и на образование на лицата ангажирани како инструктори и едукатори на учениците во системот на дуално образование. Во очекување на конкретни национални стратегии, останува да се сочекат заклучоците и предлог мерките на вчера формираната работна група на регионалната комора, која најави дека до надлежните министерства ќе предложи мерки и решенија поврзани со работните односи со кои сметаа дека треба да се создаде баланс на понудата и побарувачката на работна сила, посебно во обштинава. но и на тамошните мерки и чекори на кон необходните реформи во системот за образование во земјава, кој треба да продуцира кадри согласно потребите на пазарот на трудот, а не само број на дипломи и завршени ученици.